Изминатите недела дена експертите ги скенираа потенцијалите во општините од истокот, остварија средба со градоначалниците и донесоа заклучоци во кои области ќе се фокусираат. Едната област е река Брегалница, односно заштита на животната средина, потечење на река Брегалница, потенцијалите кои што можат овде да се искористат. Втората област која што ја исто така конкретно зацртавме е фактички информатичката технологија, односно можности за надоградување на постојните софтвери или воведување на унифициран софтвер. По разгледување на Делчево Пехчево во саботата го посети Археолошкиот музеј во Виница. Со внимание се информираа околу значењето на културното наследство и најавија дека од следната недела веќе се зафаќаат и со конкретна работа. Како европејанец, јас сум, навистина ми е мило да бидам во една различна област, да ја посетам, што не е така присутна на мапата за посети во Брисел, и ова ми е пети пат да бидам во Македонија. Имам работено во повеќе од 50 држави во последните 25 години. И сум многу импресиониран од позитивниот пристап и гостопримството на Македонија. Како скандинавец и човек кој доаѓа од Брисел, значи, гледам дека вашиот регион има одлични потенцијали за нудење на можности за релаксација, за рехабилитација, за здравствен туризам, значи за одмарање на луѓето. Од друга страна, ние преку нашето искуство и проекти во кои што имаме работено, значи, гледаме и голем потенцијал за вклучување на информатичката технологија во идните проекти кои што доаѓаат и кои што планираме да ги развиеме заедно. Ангажирањето на експертите Здравева го оцени како добар импулс за вклучување на регионот во европската мрежа и европските